Денешната дезинфекција на дворовите на штипските градинки од страна на противпожарната единица е финализација во подготовките за нивен работен старт. Со ова сѐ е подготвено за прием на дечињата, изјави денеска заменик градоначалникот Јани Миланов, откако во придружба на директорките и раководителот на Општинскиот сектор за јавни дејности, образование и ЛЕР, Билјана Казанџиска, изврши увид во двете градинки, Астибо и Вера Цирвири Трена. При тоа Миланов ги потсети родителите. Би сакал да апелирам уште еднаш до сите родители при носењето и земањето на дечињата од градинките да ги почитуваат максимално и целосно протоколите пропишани од Комисијата за заразни болести и од Министерството за здравство. Градинките Астибо и Вера Цирвири Трена подготвени го очекуваат 9 септември. Ние како детска установа се подготвивме овие денови за успешен почеток на нашата воспитна година, така да мислам дека на 9 септември можеме да почнеме со работа и со прием на децата. Им посакувам среќа и успешен престој во нашата градинка. Првиот човек на детската градинка Астибо потсети на дел од протоколите востановени за непречена работа на градинката и престојот на најмладите. Детето при носење во градинка, откако воспитувачката го пречекува детенцето, со тоа што родителот треба да почека да му биде измерена температурата, со тоа што ако детето нема температура, воспитувачката го прифаќа, на детето му се мијат рачињата, да, и се прифаќа во групата. Во среда, место во штипските градинки ќе има за 550 дечиња, согласно пристигнатите документи за прием. Ова не е конечна бројка на нивниот капацитет. Надлежните потсетуваат дека уште толку слободни места во градинките има.